Мој приоритет е вистинска реформа на јавните претпријатија, да им служат на граѓаните, а не на партиите. ЈСП се модернизира со нови еколошки автобуси, електронски систем за наплата и брз автобуски транзит, за да се воспостави јавен превоз што функционира. Комунална хигиена се ревитализира со современ центар за селекција и рециклажа, редовно собирање отпад и конечно решавање на Вардариште. Во паркови и зеленило се отвара нова ера, 10.000 дрва и 15 нови паркови за 15 месеци, со редовно одржување и враќање на зелените површини во Малата. Водовод се насочува кон стабилно снабдување, модерна опрема и намалени загуби на вода. Јавното претпријатие Лајка се надградува во вистински хуман систем за згрижување и грижа за уличните животни. Скопје добива функционални и транспарентни јавни служби. Скопје е град што ќе работи, град што се грижи за жителите.